Добар ден на сите. Денеска ќе одржиме вториот онлайн настан од серијата јавни настани за представување на локалните проекти поддржани од проектот со критичко мислење до граѓани со медиумска умешност, кои што го спроведуваме заедно со Фондацијата Метаморфозис и Евротинг. Основна цел на овој проект е да се промовира медиумска писменост како основа за зачувување на правото на граѓаните да имаат различни мислења преку стимулирање на култура за критичко мислење, плурализам, демократски вредности и така натаму. Една од овие активности на проектот е градењето на капацитети на локални граѓански организации преку шемата за мали грантови, која што вклучува коалиции помеѓу локални граѓански организации, медиуми и институции. Денеска ќе бидат представени локалните проекти кои што се спроведени во Полошкиот регион. Во првиот дел, грантистите од Критинг, накратко ќе ги представат нивните постигнувања, искуствата во спроведување на проектите, како и целите кои што ги оствариле, како придонес донеле до заедниците и така натаму. Први што ќе презентираат се мултикултура. Нивната организација има за цел градење на мултиетничко општество. Таа е активна во дејностите поврзани со зголемување на активното учество на младите во донесување на одлуки на локално и национално ниво, интеркултурен диалог, толеранција, мирно решавање на конфликти, бесплатна правна помош и така натаму. И тие ќе го представат нивниот проект за млади со критичко мислење. Сега читам на чат дека имате прашања околу преводот. За дие имаме обезбедено симултан превод од македонски на албански јазик и обратно. Со тоа што доле во долниот таб одма до share screen имате опција interpretation или па треба да ви пишува јазик. Доколку сакате да слушате на македонски, кога изберете опцијата Russian, доколку сакате да слушате на англиски, изберете опцијата English. Имате дополнителни прашања во врска со ова? Само да спомнам на сега како спомна Александра, а доколку сакате на албански, ќе одберете English, не англиски за English. Добро. Епа, Екзона, повели со твојата презентација за проектот за млади со критичко мислење. Екзона? Екзона, не слушаш ли? Да не има проблем и зумот исто како платформата за учење. Да се надеваме дека не. Зошто гледам некој цело време connecting to. Ајде да видиме. Добро, доколку Екзона не е тука, дали е тука Аделина? Да, тука сум и дали имам едно прашање. Дали нашите презентации ќе одат на шир скрин? Да, може да одат на шир скрин. Слободно. Може да почнам ја, така? Можете да започнете вие, затоа што Екзона најверојатно има некои проблеми. Оред. Дали е во ред шер скринот?
Да. Добро. Само јас не можам да видам. Здраво на сите, јас сум Аделина Рамадани од Гостивар Медиум, Центарот за развој на медиумите на заедниците Медиум. Нашиот проект, наступно проект беше Биди ти мим генерација. Обшти информации во однос на проектот. Време трајање на проектот беше 6 месеци, плюс 2 месеци продолжување на време трајањето на проектот поради кризната ситуација со COVID-19. Периодот на спроведување траеше од ноември 2019 до јуни 2020. Медиумски партнер на ТВ, ни беше ТВ Глоби. Купниот буџет ни беше 6137 евра. Реализирани активности во однос на нашиот проект. Првата активност ни беше консултативни средби со училиштата. Воведување на воведување на активности поврзани со МИП. На таа средба како прва активност во рамките на проектот Медиум организираше вкупно 4 консултативни средби со директорите и професорите од средните училишта во Гостивар. На консултативните средби одржани со менеджментот на секој училиште посебно на 2 декември 2019 година присутните подетално беа запознаени со целите на проектот и резултатите кои се ќе постигнат во отворената соработка, а воедно и со инициално беа оформени и 4 групи со по максимум 10 млади од секој училиште. Како втора активност, ни беше работилница со образовниот кадар од проектните училишта за подобрување на вештините за медиумската писменост. Како втора активност во рамките на проектот Медиум организираше еднодневна работилница со представниците од 4 проектни училишта од Полошкиот регион за запознавање со процесот на медиумската писменост и критичкото размислување. Вкупно 12 професори, односно по тројца професори од сите 4 општински училишта во Гостивар беа вклучени и се запознаа со основните концепти на медиумската писменост, дезинформација, пропаганда, информациски нарушување, верификација, факти, како и пренесување на предрасуди и стереотипи во медиумите. Сите професори од училиштата беа интерактивно вклучени, поставуваа прашања и споделуваа искуства кои ги имале во текот на нивното професионално работење, а кои се поврзани со медиумската писменост, преку добри практики и примери сите присутни ги зајакнаа своите капацитети. Како трета активност, работилница со младите од проектните училишта за подобрување на критичкото разбирање на медиумските содржини. Како трета активност во рамките на проектот, Медиум организираше вкупно 2 работилница за подобрување на критичкото разбирање на медиумските содржини. Првата работилница беше организирана и спроведена на 7 февруари, каде присуствуваа вкупно 20 ученици, 10 ученици од Средното општинско училиште, гимназија и 10 ученици од Средното општинско медицинско училиште. А втората работилница беше одржана на 21 февруари, каде присуствуваа вкупно 20 ученици, 10 ученици од Средното општинско економско училиште и 10 ученици од Средното општинско техничко училиште. Сумирано 40 млади од сите 4 проектни училишта научија да препознаваат различни типови медиумски содржини, лажни вести, веродостојност, вредност на содржината. Младите се здобија со знаење за справување со визуелните дезинформации и преку практични примери ги осознаа алатките кои помагаа при утврдување кои од содржините се фабрикуирани, а кои се менувани. Како четврта активност, имавме менторски средби со учениците и плюс посета на локалните медиуми. Четвртата активност во рамки на проектот поваѓаше менторство на групите и потикнување на младите за изработка на текстови, насочени кон борба против медиумската пропаганда, справување со кои беа спроведени од двајца искусни новинари. Првенствено беше објавен јавен повик за пишување на МИП текстови, односно за анализирање на новинарски содржини, пласирани до јавноста. Купно 8 млади се приклучија кон
програмата за медиумската писменост и беа поддржани за изработка на миг текстови. Младите беа поделени во две групи и секој ментор имаше по една група составена од 4 млади кои требаше да се водат низ процесот на анализа на вести. Според случајниот договор за соработка, секој ментор имаше по 10 дена ангажман, 1 ден за подготовка на менторски средби, 4 дена за спроведување на менторските средби, 3 дена за следење и менторирање на процесот за изработка на авторските мип текстови, 1 ден за подготовка за извештај за работа и 1 ден за посета на телевизијата. Глоби. Во рамки на проектот, работните средби на секој ментор со секој ученик, посебно од секоја група, се реализираше онлайн поради кризната ситуација со COVID-19. Петата активност, продукција на TV спот со едукативен информативен карактер, зошто е важна медиумската писменост. Петата активност во рамките на проектот фаќаше изработка на едукативно информативен спот, па за реализација на истата прво беше објавен јавен повик за ангажирање и ангажман на новинар за дизајн и продукција на спот за медиумска писменост. Повикот беше објавен на веб и на Facebook страната на медиум, а вкупно еден кандидат ја достави својата пријава до истекот на крајниот рок за аплицирање. Истиот беше имитуван од страна на медиумскиот партнер телевизија Глоби во временскиот период од 2 месеци, по два пати дневно, со цел да ја едуцира јавноста за што всушност значи медиумската писменост и да ја зголеми свесноста кај граѓаните за штетното влијание на медиумите. Шестата активност ни беше изработка на МИП стати за поттикнување на културата, на критичкото размислување преку едукација на пошироката јавност за штетното влијање на медиумската манипулација врз демократијата и европските вредности. Шестата активност во рамки на проектот фаќаше изработка на МИП стати од вкупно 4 лица, новинари, граѓански активисти кои се пријавија со цел за промовирање на медиумската информацијска писменост и критичко разбирање на медиумските содржини. Повикот за ангажман на новинари и граѓански активисти за изработка на МИП текстови и статии беше објавен на веб страната на Facebook, на Medium, а вкупно 4 кандидати ги доставија своите пријави до истекот на крајниот рок за аплицирање. Истите ги доставија и финалните продукти до договорениот рок за изработка на статии, па беа објавени на веб и на Facebook страните на Medium, достапни на македонски и албански јазик, а објавени се и од страна на медиумскиот партнер телевизија Глоби. Преку МИП статиите кои допреа до пошироката јавност се влијаеше и врз поттикнување на културата и на критичкото размислување на едукација за пошироката јавност за штетното влијание на медиумските дезинформации. Одржани обуки и работилници. Одржани беа вкупно 3 работилници. Првата работилница беше со образовниот кадар од сите проектни училишта, втората ни беше со младите од проектните училишта од двата општински средни училишта, од гимназија и од медицина, и третата работилница беше со младите од проектните училишта за подобрување на критичкото разбирање од економски и од индустријско. Вкупно беа обучени 52 лица, 12 професори, односно по троица професори од 4 општински училишта, 10 ученици од средното општинско училиште гимназија, 10 ученици од средното општинско медицинско училиште, 10 ученици од средното општинско економско училиште и 10 ученици од средното општинско техничко училиште. Продукција на мултимедијални содржини. Пројот на изработени видеа ни беше едно видео, едукативно информативно видео спот со критичка мисла до медиумската писменост. Број на прегледи на онлайн за сите објави информирани поврзани со проектот имаше 21.714 прегледи. Бројот на објави на ТВ Глоби 3 пати неделно, 2 месеци по 24 пати. Видливост на проектот.
Гостувавме во меди во една телевизија и тоа телевизијата Глоби, кој беа сите вклучени на сите млади од кои имавме можност да се гостуваме само во тоа, но таа телевизија поради кризната ситуација ги запазивме сите мерки кон владата. И вкупен број на прилози имавме 13 има 13 прилози за медиумско известување од ТВ Глоби. Вклученост во проектот на други чинители институции за сегнати страни со образовните институции, сите четири средни општински училишта, медицинско гимназија, економски техничко средно училиште, медиуми и медиумски представници, имавме една и тоа телевизија Глоби, кои исто така беа партнери на овој проект. Овие се дел од настаните и обуките што ги имавме со проектот Бидејте МИД генерација. Прашања и коментари во основа на овој проект. Ти благодарам, Аделина, за презентацијата. Дали имате нешто да прашате, да продискутираме повеќе? Аделина, може јас да прашам? Дали се слушаме? Да. Имавте ли и колку беше вклучена локалната власт во и запознаена со имплементацијата на проектот во вашиот град? И дали имавте соработка било каква на оваа тема со општинските луѓе? Не, немавме освен со сите четири општински училишта што ни беа. А од кого ја обезбедивте дозволата за влез и работа со училиштата? Директно од директорите или? Директно имавме разговор прво со директорите, преку нивно запознавање на проектот, дозвола за запознавање на проектот, после имавме можност да ги запознава сите цели идеи што ни беа во делот на проектот и добивме дозвола од нивна страна да соработуваме и со кадарот на училишта. Еве, јас во овој конкретен случај би ви упатила забелешка и препорака, дури сега не е доцна, а тоа е да дефинитивно да мора да биде известена општинската власт што се случувало во нејзините јавни училишта кои се под нејзина надлежност. Тоа е број еден. Јас не знам, за жал, не ја знам структурата, но морам да забележам дека поради моево незнаење, не знам како да ви ја формулирам препораката, доколку Гостивар спаѓа под Тетово или во Гостивар има самостојна подрачна единица на Министерството за образование, мислам дека има, ако се сеќавам на некои други настани политички кои што се случуваат токму за тоа, сметам дека мора за имплементација, при имплементација на вакви проекти, дека мора да биде вклучена подрачната единица на Министерството за образование и регионалната канцеларија на Бирото за развој на образованието. Иако постфестум може би ке звучи, но јас би ви препорачала да сите материјали што се производ од овој проект и целиот извеште, вклучително дури и оваа PowerPoint презентација која што нам ја подготви Аделина, да бидат испратени во Општина Гостивар и во релевантните институции, оддели таму во Општината, надлежни за образование и за работа со училиштата на ниво на Општина Гостивар. Доколку во Гостивар нема подрачна единица на МОН или на БРО, тогаш во Тетово да се пратат дополнително. Толку од мене за сега. Благодарам. Хорете, благодарам. Добро, некои дополнителни прашања?
Во ред тогаш благодарам, Маделина, да продолжиме понатаму со мултикултура. Се надевам Екзона е тука. Екзона? Да. Добро. Повели Екзона. Надевам дека се слушаме сега, Александра? Да, да, слушам. А дали ворите со презентацијата, пошто не можам... Здраво на сите, јас се извинувам многу за техничката грешка, пошто беше предходно. Јас сум Екзона, инаку проектен координатор на проектот спроведен во рамки на грантовата шема на проектот, во рамки на проектот Критинг. Проектот што го имплементираше Сдружение Мултикултура во претходните месеци беше проектот за млади со критичко мислење. Инаку проектот се одвиваше во Полошкиот регион. Обшта цел на проектот беше да даде придонес кон развивање на критичкото мислење во Полошкиот регион преку едукација на младите за медиумската писменост. Краткорочни цели на проектот беше зајакнување на капацитетите на младите за идентификување на медиумските манипулации и говор на омраза, подигнување на јавната свест за професионалните стандарди етика на новинарство, одобрување на соработката со локалните медиуми и средните училишта во Општина Тетово, како и издавање на водич за медиумска писменост. Со цел да ги постигнеме овие цели на проектот за млади со критичко мислење, спроведивме неколку активности. Првата активност беа 6 работилници со младите од Полошкиот регион. Целта на овие работилници беше младите преку теорија и различни вежби да можат да научат повеќе за медиумска писменост, односно за тоа како да идентификуваат лажни вести, како да идентификуваат говор на омраза во социјалните медиуми, како да се борат против истите. После ова активност следуваше онлайн кампања која се спроведуваше во текот на 5 месеци, односно во нашите социјални медиуми како Facebook и Instagram, секоја недела имаше по една објава во врска со тоа што е етика на новинарство, кои се професионалните стандарди што треба да ги почитуваат новинарите и медиуми и така натаму. Третата активност во рамки на нашиот проект беше продукција на три кратки информативни видеа, односно снимавме три видеа во областа на медиумска писменост и говор на омраза. Младите преку овие видеа можат повеќе да научат за тоа како можат да идентификуваат една лажна вест, кои се елементите на една лажна вест, исто така и за говорот за омраза. Потоа следуваше и подготовка на водич за медиумска писменост, односно беше ангажиран еден експерт за подготовка на истиот. И во водичот за медиумската писменост младите имаат можност повеќе да научат за медиумската писменост, за лажните вести, за видовите на новинарство, но исто така имаат можност преку неколку вежби што се дел од овој водич за медиумска писменост да спремат работилница и да го спроведуваат тоа со другите млади, за да можат повеќе млади да научат за медиумската писменост. И на крај на самиот проект имавме еден завршен настан, каде беа презентирани сите резултати на проектот, и исто така беше и промовиран водичот за медиумска писменост. Не се слуша ништо. Се извинувам пак. Вториот резултат во рамки на проектот беше зголемена свест кај граѓаните за професионалните стандарди етика на новинарство преку онлайн кампања. После следува кратките информативни видеа за медиумска писменост и говор на омраза кои можат да се најдат во нашите социјални медиуми и нашата веб страна.
И на крај, како резултат е водичот за медиумска писменост, кој може да биде потребен за младите и наменет за оваа целна група. Од мене толку, мислам, овие се резултатите во рамки на проектот. Доколку има некои прашање, слободно може да прашувате. Благодарам. Благодарам, Екзона. Дали има некои прашања, нешто да подискутираме? Јас имам прашање, ако може. Може. Повели, Филип. Моето прашање е до двете презентирки. Бидејќи работата со млади, особено со тинејџери, е многу специфична. Ако може да ги споделите искуствата за тоа како е најдобро да се пристапи до таа група, и дали имате препораки за нас постарите како да постапуваме во иднина во врска со вакви активности за образование и формално и неформално, бидејќи знаеме дека сега дел од нашите граѓански организации се вклучени и во иницијатива за зголемена присуство на медиумската писменост и во формалното образование во државниот систем преку иницијативата за која што тече со работна група веќе скоро повеќе од година дена. Односно, мислам дека баш година дена се навршува. Ако се согласува Дилина, може да почнам јас. Мислам дека во врска со тоа со работата со младите, мислам дека треба да го најдеме тоа што највеќе одговара за нив. Например, ние забележавме во текот на проектот дека е многу подобро ако ги вклучиме директно преку вежби, можат подобро да разберат тематиката на тоа што го предаваме. Не сакат многу теорија. Исто така, мислам дека е многу важно да бидат вклучени во самиот тек на имплементација на проектот. Например, тие беа вклучени во подготовка на видеата, односно ни помогна во делот да ги најдеме текстовите и со нив се консултиравме во врска со тоа дали тие како млади го разбират содржината на самите видеа, за да можат после и другите млади да го разберат. Така да мислам дека треба што повеќе да ги вклучиме и нив во самите проекти, во самите имплементација на истите. Мислам дека во нашиот проект тоа е нешто што функционираше. Фала. Ја можам да кажам, делот на пристапот до младите е малку потежок, така да ми имавме исто од делот на двете обуки што ги направивме со училиштата, со учениците, направивме една евалуација и сфативме дека имаат потреба од кратки обуки, повеќе да имаат во делот на практика, се согласувам со Екзона. Во делот на пишување на статии беа солидни, сакаат да пишуваат, сакаат да бидат предпознатливи, да ја имаат можноста да се покажат. Пристапот до нив за да се вклучат и да присуствуваат во вакви настави, вакви проекти, треба да имаат прво интерес, треба да се истражи таа целата ситуација, што потреба и интерес имаат младите за да учествуваат во вакви проекти. Ако може јас да се вклучам малце во одговорот, бидејќи јас сум професор вклучен или во медиум проектот, мислам дека и професорите тука играат битна улога да одберат ученици кои се заинтересирани за пишување, затоа што не можеш било кого да вклучиш, едноставно тоа нема да има никаков ефект. Јас мислам дека токму ученички две што ги имав јас вклучено, супер имаа статија напишано и многу сум задоволна јас како нивни професор по македонски јазик. И во иднина секако треба да имате соработка со професорите, што сепак ние ги познаваме децата одблиску и знаеме кој е за што е заинтересирано и за што го бива, да кажам, народски. Не дека децата не може да се пренедат во се, ама сепак секоја има, нели, свој фокус. А,
Благодарам многу. Нас не е многу важно искуството од терен, што би се рекло, да допрат и до луѓето кои што би работеле понатака на овие активности од овој тип, но и до луѓето кои што носат одлуки, бидејќи знаеме дека еве и во оваа ситуација сега која што ја имаме со пандемијата, голем дел од активностите се префрлени онлайн и е многу важно младите да имаат што повеќе прилики да ја зголемат својата медиумска писменост. А мислам, не знам дали ќе се сложите со мене повторно, дека има одредена бариера во однос на тоа дека кај младите има големо знаење за техничките аспекти, но има помало знаење за обштествените аспекти или за дезинформациите како такви. И начинот како да се надополни тоа знаење, без да се звучи како некој да се наметнува или да попува или да се става во улога на надреден авторитет кој што не го прифаќаат, е многу важен. Затоа таквите препораки од ваша страна се, мислам дека се епитен важни. Оно што може да го споделите како искуство и да работиме понатака сите заедно на овие теми. Ви благодарам на одговорите. Јас имам исто така прашање, со кои предизвици се соочивте при имплементирањето на вашите проектни активности во однос на вашата локална заедница? Кои потреби ги идентификувавте во Полошкиот регион во однос на медиумската писменост, па и дигиталната писменост исто така? Од спробување на нашиот проект, односно овој е првиот проект на Сдружение Мултикултура во тема на медиумска писменост, забележавме дека е доста се потребни овие проекти за медиумска писменост, особено кај младите во Полошкиот регион, бидејќи од тоа што забележивме во теренот при имплементација на проектот е дека младите навистина имаат потреба за медиумска писменост и да бидат едуцирани на оваа област. Така да се надевам дека и во иднина ќе можеме да имплементираме проекти во оваа област. А инаку со предизвици, за среќа не дека имавме големи предизвици, освен пандемијата, што дел од активностите требаше да почекат, па да се реализират согласно мерките што ги имаме од владата. Јас се согласувам со Екзона, имавме предизвик заради кризната ситуација со COVID-19, поради тоа и ни беше продолжен проект од 2 месеци. Прифативме дека треба се тоа да следи онлайн. Прифативме дека физичкото присуство ништо не влијае без разлика на што и да се наоѓа алатки за мултимедијални. Така да учениците сите што беа вклучени 40 ученици, сите дека им направивме евалуација на истите, добивме одговор сосема солиден, дека имаат запознаено со сите информации лажни што се веродостојни вести, знаат да препознаат портали кои не се веродостојни на објавата. Во однос на имплементација на овој проект, ние сме задоволни во однос на тоа што знава да препознава такви информации. Супер, ви благодарам. Некоја друго прашање? Јас пак имам едно прашање. Добро. Се надевам дека целата активност која што е досега направена во Полог и ќе продолжи. Што сметаат не само представниците на организациите, туку и другите учесници, што би било најпотребно, најприоритетно од оваа област да се направи, земајќи ја ситуацијата која имаме во тој плански регион, земајќи и предвид дека имаме и огромен број на урбано население,
но и комбинација со рурални делови кои што се придружени на главните градови Тетово и Гостивар. Како вие сметате дека треба да се продолжи во оваа насока? И што, доколку имате можности, што се би сметале дека прво треба да се направи? Добро, ако нема некој друг, би продолжила јас. Сметам дека треба и во руралните средини да се продолжи со едукација за медиумска писменост. Односно, ние успеавме да вклучиме и неколку млади од овие рурални средини, но сепак мислам дека не само кај младите, туку треба и кај другите генерации. Например, со состојбата сега со пандемијата, успеавме да видиме колку имаме лажни вести и колку лесно луѓето веруваат во нив, и ова покажува дека навистина треба медиумска писменост и кај младите, но и кај другите генерации, особено во руралните средини. А каква би, дали имавте воопшто соработка со локалните институции, со дали се обидовте некако да ги пренесете наодите од вашиот проект и со нив, со локалната заедница на ниво на политики? Јас можам да спомнам само дека, например, секторот за јавни дејности беше вклучен во проектот, односно тие беа учествува на промотивниот настан, каде беа информирани за проектот и за сите проекти активности, и односно и од нив добивме дозвола и да продолжиме со работилниците во самите средни училишта. Инаку и денеска учествуваат во ова онлайн презентација и представници од секторот за јавни дејности и од бирото за образование од Тетово. Аделина, вие какво искуство имавте во овој поглед? Нажалост, ние немавме никаков пристап до локалната самоуправа. Зошто е тоа така? Бидејќи бевме настроени и фокусирани кон училиштата, така да не побрнавме внимание дека треба да се вклучат. Добро, не мислам. Поред само, јас прво нешто што помислив е дека може би сте имале некоја бариера во пристапот до локалните институции. А што сметате дека треба да се промени во вашиот локален регион за подобрување на политиките за медиумска писменост? Како што ја даде препораката Виолета, треба да направиме пристап да им презентираме, односно што всушност медиум работи, за да имаме соработка на следни имплементации на проект, односно медиумската писма. Во ред, благодарам, Аделина. Ако може нешто да додадам? Ајде. Јас, за жал, не можам да видам од овдека присутните кои доаѓаат од општините, од локалната, кои се представниците на општините. И би сакала евентуално да го слушам нивното мислење, односно што можат да направат за организирање и за помош на невладинивите организации, како што се Медиум и Мултикултура, да им помогнат во организирање на екстракурикуларни активности, бидејќи да сме начисто, тие ја имаат
поголемата и подобрата финансиска моќ, но и организациона, предпоставувам, во координирање на школите во својот регион каде што работат. И тоа ми е всушност клучниот интерес, колку ќе може да се направи комбинација на рурална и урбана средина, а токму тука ни се потребни представниците на јавните локални институции, односно Обштината, Бирото за развој на образование на локално ниво и подрачните единици на Министерството за образование. Тоа е едната моја прашање, размислување, забелешка, како сакате, а втората е тоа што имаме два партнера, едниот од гостивар кој работеше со телевизија, тетово работеа со онлайн младински медиум со Бонзо. И прашањето ми е директно до Екзона. Екзона, со оглед на тоа дека има жива и разновидна медиумска сцена во тетово, имавте ли било каква соработка со локалните медиуми од тетово, од Полошкиот регион, надвор од Бонзо, бидејќи таму ви се телевизија Коха, телевизија Арт, односно сега телевизија Клан, Радио Плюс Форте и да не набројувам веќе тетова сот. Имавте ли соработка со медиуми надвор од Бонзо? И каква беше таа, доколку ја имавте? Да, освен со нашиот партнерски медиум, младинскиот портал Бонзо, имавме соработка и со други медиуми, односно имавме доста медиумска покриеност од сите медиуми во Тетово, но исто така дел од медиумите беа вклучени, например, и како обучувачи или како експерт. Например, можам да спомнам дека водичот беше подготвен од страна на новинарот Бардир Заими. Исто така и со това која дента кога ја имавме настанот за промоција на самиот проект, имавме и една... Ето, пуштано е. Не го чувме одговора до крај заради технички потешкоти, па ако може да ја завршиме дискусијата која што беше започната, ни се прекина. Добро. Може ја нешто да кажам? Добар ден, јас сум Вулнет Зенки, представник од Мултикултура. Би сакал да прашувам кои се шанците да проектот продолжува во иднина и да се организираме сите заедно за да се аплицира во наредни можни повици кои ќе се објават. Зашто проектот има многу добар фидбек од сите страни, не само од страна на медиумите, туку и од страна на институциите и... Мислам дека не треба да застанеме овде, да можеме во иднина да го искористиме ова идеја или слична, за да можеме да бидеме, да речеме, сите заедно да аплицираме. Дали имате план некаков врска со ова? Благодарам. Да, овој проект... Овие два проекти денеска што ги видовме се дел од шемата за мали грантови на проектот Гритинг, кој што имаше два циклуса. И во рамки на тој проект нема да има друг повик од овој тип, освен ако нема некоја промена драстична. Но ние планираме, може да зборувам во име на Метаморфозис и во име на Евротинг, да ги токму искуствата кои што се добиени од директна работа со луѓето на терен, да ги и оваа мрежа на организации која што се креираше со тек на ова активност, да ги да продолжиме со работа во оваа област, бидејќи таа е необходна за нашето општество. И токму овие капацитети што беа креирани со проектот да бидат клучните
кои што ќе повлечат напред, односно планираме да најдеме начин да продолжиме со работа. Но за тоа ќе ни треба и соработка со самите организации, иницијативи и пред се информации за тоа како, што е најпотребно на терен, за тоа што ние покрај тоа што гледаме дека има активности за медиумската писменост на национално ниво, значи промена на политиките, создавање на содржини, медиумска едукативна дејност и слично. Она што сметаме дека е многу важно е да се допре до луѓето на локално ниво, особено надвор од Скопје, бидејќи сметаме дека од она што го дознавме до сега, во сите наши активности, еве и Виолета ќе потврди баш за тоа зборувавме и вчера, има огромна потреба за нови знаења и за споделување на нови знаења на локално ниво. Планиравме со самите субгрантисти да организираме посебна сесија на која што би работеле на оваа тема, но во секој случај сметаме дека и во рамките на Критинг како проект и како мрежа, но и во рамките на пошироката форма на соработка преку Националната мрежа за медиумска писменост, е важно да се најдат нови можности за да се продолжи со оваа работа. И на некој начин и гледаме дека дел од локалните организации се специализираат за одредени области, па така што доколку можеме би настапувале како конзорциуми во кои што експертизата на локално ниво што е стекната или што се развива би се надополнувала една со друга и за да може да се покријат оние теми и оние пристапи кои што се најпотребни, а не може сите да бидеме стручњаци за се. И затоа е важно и да се издиференцираме. Добро, во ред, јас гледам дека и учесниците значително се намалија, дека сме преполовени, имавме проблеми со интернетот, јас ви се извинувам на сите. Ви благодарам Екзона и на Аделина, која што моментално не е тука, за одличните презентации. Јас мислам дека супер ги презентираа своите проекти, како и резултатите што ги постигнали и промената што ја направиле во својата заедница. Од мене толку, Филип и Виолета, доколку имате нешто да додадете. Ако не се гледаме утре исто во 11 часот. Поздрав на сите. Чао. Поздрав, чао.